Од денеска стартува зимската служба на град Скопје, а со тоа и координираните активности за зимско одржување на улиците, но надлежност на град Скопје, врз основа на програмата усвоена од Советот и средствата предвидени во буџетот. Од град Скопје информираа дека за оваа зимска сезона се обезбедени 4000 тони сол, што заедно со преостанатите количества од минатата сезона изнесува 4500 тони сол, како и 300 тони ладен асфалт. Носител на активностите за зимско одржување на улиците ќе биде јавното претпријатие Улици и патишта, со целокупната механизација и расположливиот кадровски потенцијал. Коловозните ленти при одржувањето во зимски услови ќе се расчистуваат според приоритети, како што се критичните точки, пристапите до објектите од витално значење за граѓаните и сообраќајниците од посебно значење за функционирање на сообраќајот. Преостанатите јавни претпријатија се задолжени во рамки на програмата и своите надлежности да обезбедат механизација и опрема, а имаат изготвено и посебни подпрограми за расчистување на јавни површини во зимски услови. Кризниот штаб посебно апелира до граѓаните, урбаните заедници, куќните совети и претпријатијата благовремено да преземат мерки за отстранување на возилата од коловозите, расчистување на пешачките приоди, приодите до објектите и покривите на објектите.